Регионот против комарците ќе се бори и од воздух. Утре авионите ќе полетаат во Кочани и Виница, во обид да го намалат бројот на овие досадни, но во последно време исклучително опасни инсекти. Во Кочани и Виница ќе бидат третирани над 2000 хектари лоцирани во градските подрачја. Истиот ден, борбата против комарците ќе ја продолжи и Штип, но овој пат од земја. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини во општина Штип, подрачјата по течението на реките Брегалница и Отиње, застојните води и подрачја околу каналниот систем на територијата на општината, урбаните населби и локалитети. Адултицидната дезинсекција ќе се изведува со препаратот Аква Каотрин 2 ЕВ со активна субстанца делматерин, а за ларвицидната дезинсекција ќе се користи препаратот Биопрен со активна субстанца С-метофрен. Борбата против комарците последните две години е задолжителна, зашто тие се покажаа како реална опасност и за луѓето и за добитокот. Значи, покрај надразнувањето на местото на убодот може да пренесе заболување маларија. Меѓутоа, еден вид на мушичка, пак сроден со комарецот, пренесува едно друго заболување, кала азар или лешманиоза, кое што веќе ние го имаме. Го имаме и кај кучињата скитници. Сепак, колку прскањето ќе ги даде очекуваните резултати е прашање, зашто иако бараа, општините не добија помош против комарците да се борат заеднички. Државата не го помага воопшто прскањето против комарци, туку секоја од општините самостојно го тоа решава. Имаме ние оваа година предвидено и прскање со авион од воздух, имаме и од земја, како што ги имаме стандард. Но што е, тука е, па секогаш е подобро нешто отколку ништо. Годинава третирањето против комарците општините го почнаа во април, а ќе трае до септември.